Под мотото „Засади успех“, денеска на повеќе локации во источниот регион се засадија над 250.000 дрвца. Штип во регионот со најголем број на садници се вклучи во акцијата. Задоволство е да се присуствува на одбележување на еден ваков ден заедно со многу млади луѓе, со голем број на пријатели, да се учествува во одбележување на Денот на дрвото. И понатаму како влада ќе продолжиме да посветуваме големо внимание на зачувување на природата и ќе продолжиме со одбележување на овој ден. Значи, денеска во околината на Штип, ватарот на Ново Село и Новакова чешма, засадуваме багрем, имаме и црн бор. Битно е да нагласиме дека дрвета се потребни, затоа што тие се бели дробови на планетата Земја. Тие едноставно ни даваат кислород, ја облагородуваат природата, а и птиците гнездат на тие дрвја. Во летниот период ја променуваат и климата. Ние немаме резервна планета, тоа е единствената. И Македонија е меѓу ретките земји во светот која толку многу е посветена да се засади некој регион со нов насад. Бидејќи овој терен каде ние денеска пошумуваме пред 6 години беше зафатен со голем пожар, благодарение на ангажманот на јавното претпријатие Македонски шуми, подрачна единица Серта Штип, дел е пошумен со бор и со чемпрес. Мислам дека багремот е многу благороден, ќе се фати. Тоа е медоносно растение, така да тука има доста пчелари и мислам дека во крајна линија ќе ја промениме малку и климата во нашиот град. Мислам дека сите граѓани од Штип во иднина треба да излегуваме и ова да ни биде, да кажеме, како еден празник на сите нас, затоа што Штип не е многу пошумен град и ќе имаме многу работа следните 100 години. И пратениците од третата изборна единица редовно се вклучуваат во акцијата. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ континуирано учествува во акцијата Денот на дрвото. Еве и годинава под мотото „Засади успех“ продолжуваме заедно со владата, со локалната самоуправа и со граѓаните на Штип да ја садиме иднината на Република Македонија и на нашиот град Штип. И кога ќе го видиме ова место кое пред 3-4 години беше пошумувано, гледаме дека веќе има успех. Евидентни се резултатите, евидентни се дрвцата кои се посадени пред некое време и така да не прави посебни горди и не мотивира и понатаму го правиме истото. Освен на Новакова чешма, јавното претпријатие Исар преку соодветни екипи садеше садници низ целиот град, на спојницата Баби Сењак и низ парковите, со што се збогатува дрвениот фонд. А во Пробиштип денес се засадија 8000 дрвца багрем и црн бор на околу 2 хектари на локацијата кај село Кундино. Преку оваа акција во Пехчево беа пошумени 13.000 садници бор на местото Буковиќ, а ќе се сади низ градот Пехчево на локацијата до градскиот стадион.